Младинското одбојкарско првенство веќе ги дефинира позициите на топ 8-те клубови во државата. Во женскиот дел веќе се дефинираа позициите од 5-тото до 8-то место. Таму дамите на УГД Студент го постигнаа најдоброто 5-то место. Во дуелот со Форца Волеј беа посилни со 2:0, додека во вториот дуел славеа над Планет со истиот резултат од 2:0 и со тоа го обезбедија највисокиот можен пласман зад Final Four. А токму Final Four е местото каде машката младинска екипа на УГД Студент ќе се соочи со своите конкуренти. Покрај УГД првите 4 позиции ќе ги дефинираат и екипата на Струмица, Скопски Вардар како и Синалко од Крушево. Иако Вардарци и Струмица важат за фаворити, Штипските представници воопшто не се исклучени од игра и представуваат сериозна закана за првите 2 позиции, на кои целат Струмица и Вардар. Дуелите од Final Four турнирот ќе се одиграат во Скопје во недела.